На утрешниот надпревар треба да одиграме најпрвино одговорно, сите да даеме максимум, затоа што не е наивен противник, има доста квалитет и не треба да се подцени. Така да со максимален пристап и одговорност треба да излеземе, да даеме максимум и да се обидеме да победиме. Со Италија беше друг надпревар, се работи за нели за квалитетен противник, кај што мора и подбранбено да играш. Меѓутоа, утре ако сакаме да победиме, треба да нападнеме со сите сили. Па, притисок нема, значи фудбал како фудбал, значи сидеме на секоја утакмица да се надигруваме и на крајот ќе видиме како ќе биде резултатот. Значи, наше да излеземе, да даеме максимум, да одиграме како што речен или по-офанзивно, за да се обидеме да ги земе тие три бода. А фаворит, мислам, во денешно време во фудбалот може да постои само на хартија. Прво не би рекол дека се они аутсайдери, може на хартија, како што рекол, да ги пишуваат како аутсайдери. Полесно да играш со Италија, може би од тој психолошки план, нели, притисокот, нели, сите ќе кажат Италија е поголем противник, па немате притисок, меѓутоа на сите надпревари исто, ја мислам, нема зашто да имаме притисок на било кој надпревар, дали е со Малта или со Италија, едноставно треба да уживаме во фудбалот и да градуваме сите тие луѓе што го гледаат на телевизија, нели, од Македонија.